60-годишен битолчанец е притворен од како грабнал и злоупотребувал три девојчиња на возраст од 80 години од градскиот парк. Действието се случило два пати во текот на овој месец, додека девојчињата, две сестрички и нивната другарка, си играле на карлешките во паркот во Битола, не помислувајќи со каков кошмар ке заврши нивната детска игра. Пријавениот дошол во паркот, пошто ги убедил да се качат во неговото возило и ги однел во околината на едно од блиските села. Откако се паркирал, почнал да ги допира девојчињата и врси сите три извршил полово действие. Најверојатно исплашени, девојчињата на почетокот никому не кажале за ова. Откако еднаш поминал без последици, 60-годишникот по 15-тина дена повторно се вратил во паркот и со истите девојчиња го повторил делото. По пријава на родителите во полиција, против него е поднесена кривишна пријава и одреден му е притвор до 30 дена. Пријавениот во два наврати, во месец октомври, со неговото патничко моторно возило, ги зел трите малолетни деца, од кои две сестри и нивната малолетна другарка, кои се наоѓале во градскиот парк, истиот ги викнал и ги однел надвор од градот во околно битолско село, каде врстите три извршил друго полово действие. Девојчињата кои се жртви на оваа злоупотреба спаѓаат во групата на деца кои се најизложени на вакви опасности. Затоа од полицијата апелираат на поголема грижа на родителите кон децата. За ваквите кривишни дела е предвидена казна од 12 години затвор.